Посетата на еврокомесарот Хан очекуваме дека ќе ги пренесе пораките кои што веќе се дадени од страна на Европската комисија, од страна на Советот на министрите на Европската унија, од страна на еврокомесарот Могерини, а тоа е дека во Република Македонија мора да се врати уставниот поредок. Очекуваме дека тоа ќе биде пораката пратена и до Иванов и до Груевски. Дали веќе е договорено името на претседателот на собранието? Или барем на која партија? Кажавме, во зависност од тоа како ќе се одвива координативната средба, имајќи во предвид дека ќе постојат неколку варијанти, на јавноста благовремено ќе соопшти. Што би овај пат странските гости не успеа да го премислат Иванов да го даде мандат? Тој што во интервју за унгарски весник потврди она што ВМРО-ДПМНЕ го кажува, дека нови избори се решение. Ѓорѓи Иванов треба да биде свесен за сопствената лична и правна, меѓутоа и историска одговорност која што има за судбината и иднината на Република Македонија. Во Република Македонија најпрво мораме да го вратиме назад уставниот поредок. Затоа што, знаете, ако ја задржиме сегашната пракса, зошто ни се нови избори? Тогаш на Ѓорѓи Иванов може ќе му текне да не го даде мандатот повторно. Се доведуваме во еден апсурд. Во Македонија имаше избори, на Македонија не ѝ се потребни избори. Граѓаните на Република Македонија кажаа дека сакаат промени, формирано е ново владино мнозинство во парламентарна демократија, каква што е Република Македонија. Ѓорѓи Иванов нема право да се противи на Уставот на Република Македонија.